ги беа донесени. Да, добро. Една добра вест од денешната седница е тоа што по големите забелешки за минатиот пат кога имаше предлози да се казнат споведат прекршачни постапки за две телевизии, вклучително и вашата, за начинот на известување, за балансот, за представувањето на партиите. Денеска и другите членови од комисијата сите бевме согласни дека начинот на известувањето е значително подобрен кај сите телевизии, согласно препораките на законот да отстапат еднаков простор кај на сите партии. Моја лично мислење беше минатиот пат дека апсолутно балансот е постигнат, но овој пат е сите членови бевме согласни во тоа прашање и пативме едно храбрувачко порака до сите телевизии дека во адекватен процент, адекватен сооднос ги застапуваат мислењата на сите партии, застапуваат на сите партии можност да се искажат, да изнесат своите ставови и дека тоа го прават коректно. Некои други слабости кои што може да се случат денес, на пример, во извештајот на агенцијата имаше еден, не знам, на неверојатен момент во кој што се нотираше дека некои телевизии критички ја набидувала работата на обвинителката Катица Јанева, што прво нема врска, или не би требало да има врска со политичкото представување, втора нормална новинарска пракса, критички да се известува за работата на јавни институции. Значи имаше една тенденција да обид може би да се заштити Катица Јанева од критика во иднина за тоа како ги троши парите, како постапува обвинителството, како гонат луѓе без основа на какви докази со какви тактики. Тоа исто така за среќа не е. Сите членови бевме согласни дека не треба да биде дел од извештаите и дека реално јавни институции не може да биде заштитени од критика. За жал се појави една друга тенденција, еден друг момент, бидејќи ние решаваме по два члена, вториот член за казнување на медиуми, за поведување постапки, доколку имитуваат прилози за политички партии, кои што, значно, за јавни институции, за работа на јавни институции, кои што може да се сватат како активности на политички партии. И тука тројца членове од комисијата, двајцата членове предложени од СДСМ и третиот предложен од СДСМ и ДПМ на тој заеднички состанок, гласа да се поведат прекршачни постапки повторно против вашата телевизија против Нова, против телевизија Сител и против телевизија Алфа, значи за вкупно три телевизии. И сега овој член, без малку сите забелешки во извештајот на агенцијата, се однесуваат на настани на партијата ВМРО ДПМНЕ, кога промовираат свои мерки, свои предлози, инфраструктурни проекти, нови вработувања, нови фабрики и така натаму. Сега практично овој член станува член во кој што само една партија и се забранува да води кампања на вообичаениот начин кој што сите го ние пропознатле со најавување на идни мерки и со промовирање на досега сработената. Значи за другите партии кои што исто така во овој период, како СДСМ, не знам, ДУ и ДПА, имаат свои промоции во кои што велат дека нешто ќе направат, тоа не влегува во забелешките на извештајот, затоа не се гласаше, но само за една партија се гласа дека не би требало да биде толку присетна во медиумите и дека не би требало да ги промовира своите мерки и инфраструктурни проекти и така натаму. Се разбира, јас и колешката Сладина Димишкова гласа на против и најавме издвоено мислење, бидејќи сметаме дека на овој начин ќе се создаде нееднаква можност за представување на партиите, на нивните програми, на нивните идеи. Во ист период имавме на ситуација во кој што, не знам, СДСМ промовираше мерки за зголемување на ова или намалување на она, и ВМРО имаше слични, идентични, различни мерки на нивот. Тој карактер. И сега во извештајот на агенцијата настапите на ВМРО се натираат како прекршок, а настапите на СДСМ не се натираат како прекршок. Во една на седницата, јас предложив да ги прегледаме, да ги разгледаме овие прилози, да видиме која е разликата меѓу едните и другите колеги, така што да решиме да гласаат за казнување на вашата телевизија, телевизија Сител и Алфа. Тоа не го направија, така да нам е видено гласавме за казнување на овие три телевизии, кои што очигледно се таргет на партијата СДСМ поради начинот на кој што известуваат и покрај тоа што предходно ве велам се согласив на сите дека генерално општо земено за позначајниот член од законот за баланс и известување дека сите телевизии вклучително и вие значително имаат подобрено коригирано и го почитуваат законот и балансирано известување.